помеѓу својата борба за правда и борбата за политички дијалог. Човекот кој зад сцената се обидува да го промовира помирувањето помеѓу партиите. Владимир Пешевски, гостин во Студио 1. Вечерва, 21 часот на 1 ТВ. Почитувани гледачи, еден телевизија, вие сте со мене Сашо Ордановски, вашиот редовен водител, секој понеделник, денеска е 19 ноември и конечно зима во Македонија, но не се грижете за таа состојба, ќе разговараме со нашиот синоптичар и временски прогнозер, кој што до сега никако да утне на прогноза, Слапчо Поповски, со него цел ден ќе се дружиме, па и за половина час во ова студио. Денеска ќе имаме, како и секој понеделник, како и секој ден, впрочем, барем десетина гости до вечер. Ќе завршиме и ќе се одјавиме негде во 23 часот, бидејќи утре ќе ве чека напорен ден, тој ден ќе биде со колегата Чомовски, а денеска ние ќе поминеме низ програмата со следниве содржини. Мислам дека во режија ги има телопите, така е. Прво ќе поразговараме пред да се вклучиме во овој попладнен дел после 3 часот. Со мене сега во наредните минути ќе бидат колегите Чаловски и Атовска, со кои што ќе поразговараме за она како беше оваа напорна недела измината на оние позиции кои што се јавуваа од Србија, од Црна Гора, од Унгарија. А истовремено ќе вклучиме, ми се чини, ќе имаме и во живо на линк колешката Весна од Собранието на Македонија, каде што се одржуваат седници на комисии и така натаму, за да го завршиме тој дел со Славчо Поповски со временската прогноза. Потоа ќе одиме на вести и некакви промотивни материјали, а ќе се вратиме во студиово со еден трилинг од гости, кои што го водат и го работат еден од нај, би рекол, свежите, оригиналните фестивали, фестивалот КРИК, тоа е фестивал на критичка култура. Наши гости ќе бидат Искра Гешовска, Артан Садику и Весна и се извинува Мелена Велјановска. Потоа се надевам дека ќе воспоставиме врска со Лондон, бидејќи таму не чека еден наш пријател кој што се јавува од форумот за македонските емигранти во тоа една нова демократски форум кој што се јавува како една нова организација од пред еден број месеци кој што ги застапува интересите на иселениците во Македонија, да поразговараме малку како сите овие настани одекнуваат и во нашата диаспора, а не само во Македонија. Потоа ќе се исклучиме за момент доека трајат вестите, па ќе преидеме со колегата Дејан Андонович за поразговараме за еден феномен кој што ги руши сите рекорди, а тоа е новата книга на Мишел Обама, која се вика Да се стане Мишел Обама, и која што навистина доживува невиден успех во Соединетите Американски држави, а ја промовираше минатиот вторник, значи не цела недела, веќе ги руши рекордите. Не само што руши рекорди, него за прв пат одат на една нова промоција, книгата ја промовираат на цели стадиони. Така што почнаа со Чикаго, ќе завршат со Бостон, а оној настан во Бостон кој треба да биде при крајот на неделата, веќе два стадиони се распродадени. Мислам дека ќе имаме прилика малку и за тоа да поразговараме. Во 5 часот попладнето, мој гостин ќе биде доктор Зоран Ханџиски, кој што е ортопед и кој што започна една многу интересна нов третман на во ортопедска смисла на болки и пораметување, да кажем, деформации на колена и така натаму во нивната ординација кинетик. Потоа ќе не биде гостин
едно 20 на минути Бојан Маричич, кој што е советник на господинот Заев и раководител на овој технички тим кој што преговара со Брисел. Бидејќи ќе не интересира да видиме како целата оваа папазјанија од политички настани, би рекол, во изминативе 10 дена во Македонија, се одразува не само на преговорите, туку и низ, како се оценува, и низ бриселските ходници на Европската Унија и Европската Комисија. Конечно, вечер, после сите други содржини кои што следат, тоа се од патувањето со Вучич, преку нашите редовни изданија на Ексклузив и на Сергеј, и она една минута со Јана, ќе поминеме на дневникот, кој што ќе биде многу богат, бидејќи денес ке има разни случувања, а потоа ќе одиме на вечерните дебати. Се планираат две дебати, сум ги повикал во гости. Во првата дебата од 21 часот, мои гости ќе бидат доктор Ѓорѓи Спасов, поранешен амбасадор, и господинот Александар Диневски, кој што е поранешен оперативец на Управата за безбедно и контраразузнување. Се разбира, ќе разговараме за некои аспекти на целата оваа драма која што ни се случува со пребегот на господинот Груевски во Унгарија, доколку е се уште таму, и тоа треба да го видиме наредниве денови. Вечерте ќе завршиме со господинот Владо Пешевски. Владо Пешевски е бившиот вице-премиер задолжен за економија во владата на господинот Груевски, кој што има една занимлива иницијатива која што во моментот се случува за цената, а за која се надевам дека отворено ќе поразговараме, а е на линија на овие политички превирања кои се случуваат во Македонија. Ете, како што гледате, ќе се занимаваме прилично време со ова што ни е реалност во Македонија, но јас сакам прво да ги поздравам моите драги колеги Кристина Атовска и Владко Чаловски, кои што овие 10 дена, па не беа 10, да речеме 5-6 дена, поминавте ни сите можни балкански гудури, бидејќи со автомобил се движевте тука во Будимпешта, Владко беше на релација Белград-Подгорица, и мислам во едни прилики временски какви што беа и така, но со една, знаете како ми кажат колеги, живееме во за новинарството добро време, бидејќи кога не би имало вакви настани, не би можеле во нашата професија да направиме некакви продори. Кристина, како поминува Будимпешта? Интензивно те гледавме, беше тоа стварно една интензивна 5-6 дена. Интензивно е зборот што го опишува нашиот престој. Таму наистина интензивно, интензивна интеракција имавме, составивме цел тим и новинарски, и истражувачки. Наистина се луѓето таму посветени, но морам да кажам дека наистина беше Груевски главна тема. И во Унгарија. И во медиумите, и како цел на истражување, и на опозицијата исто така, што со расширени раце си го пречека ова да го искористи буквално да, нели, и во своја полза, меѓутоа како што известував тие, вела дека не сакаат нивната држава да штити криминалци. Беа подготвени за разговор, отворени за разговор? Опозиционерите, да, морам да кажам, и морам да нагласам дека има навистина таму една состојба на страф. Дури и оние колеги кои беа од провладени медиуми не зборуваа со нас, само зад камерите, не сакаа да застанат никако пред камера. Меѓутоа има доза страф, така што само оние медиуми кои се сметаат за опозициски, само тие разговараа со нас, и секако морам да кажам дека моментот да на Ленковско јавување, вклучување во живо од пред вилата на Орбан, за нив беше и изненадување, можам да кажам, и својевиден шок. Иако беше и ризик за нас, малку можеше некој да излезе, па да. Практично сите и мислеа дека сме загрозени, почнаа да ни пристигнуваат и пораки со правна помош, ни нудеа луѓе, меѓутоа исто и големите медиуми таму ни понудија и правна помош да ги искористиме нивните адвокати, токму затоа во следното јавување реков дека нема потреба за паника, бидејќи не се наоѓаме во неволја. Ако добро те разбирам, тоа е една атмосфера каква што владееше можеби во идентично Македонија за времето на Груевски, на висока контрола, притисок. Да забележаме дека овдешните опозициски медиуми сепак има помалку страф од она што сега се случува таму. Сепак се внимава на секој збор, на секоја запирка, многу се релативизираат работите. Ја нема таа храброст како нас овде и таа жестина во борбата против режимот. Па тоа и е режим на Орбан, тоа нема никаква двојба, бидејќи така и го именуваат и во Европската Унија дури. Златко, ти беше една релативно поблиска дестинација, ма после те фати поблиска, поблиска со оглед на тоа што, нели, уште пред да трнеме не знаевме дека официјално пронешниот премиер пребегал од Албанија во Црнагора, така, Црнагора во Србија. Да. Трнавме по она најлогична предпоставка и она што всушност и се шпекулираше во медиумите дека поминал преку Србија. Само што стигнавме во Србија, барем со моите контакти во Белград, првото нешто ми беше
која е агендата на Александар Вучич и Ивица Дачич. И колегите новинари велат, денес Вучич има еден прием на висок представник на Бундестагот од Германија и велам супер, ке идеме таму. И колешката од Србија вика, нема да идете затоа што се се одвива по протокол, има само видео инсертио таму и потоа се враќате, вели, бидејќи ќе следи сообщение. И тоа ме подсети на едно време кое што ние го поминавме. Да, една висока контрола на информациите. Немаш слобода да прашаш каде, што, како, зошто. И за волја на вистината, како што зборував и во самите вклучувања, информациите многу побрзо се движаа во Будимпешта, неголи во Србија. Ние во Србија, барем тие два дена колку што бевме, се уште немаше владин став околу сите спекулации кои што беа поврзани со Груевски. А предпоставам и тамошната опозиција повеќе калкулираше од колку не, опозицијата беше со оглед на фактот дека веќе имаше потврда дека се наоѓа таму. Тоа беше погасна ситуација за Будимпешта од колку Белград. Пред да излезат информациите дека поминал Груевски од Албанија во Црнагора па во Србија, јас разговарав со Саша Јанковиќ, еден од редичките опозиционери во Србија, кој што при самиот разговор потврди дека Груевски бил во Србија и тоа гледачите имаа можност да го видат, рече не би тврделе такво нешто ако немаме и ние докази некакви. И таа информација ја споделивме. Но сите не заточи информацијата дека практично дошол преку Албанија и Црна Гора. Да, тоа беше изненадување. И ќе беше теоријата дека сепак поминал некој од ДВВ премини кон Србија на македонско-српската граница. Так. И потоа мораше се спакуваш, Владко, и да се во Подгорец. Да. Едно прилично долго патување, бидејќи со автомобили се движевте и така, заради, меѓу другото, и набиената агенда со разговори во самите центри и така. Во Подгорица? Добро, сите знаат дека инфраструктурата помеѓу Белград и Подгорица и не е баш толку добра. Во Подгорица, првото место каде што се упативме беше граничниот премин Хани Хотит од Албанија, односно Божај од Црнагора. Ние дојдовме на црногорската страна, каде што нели поминали официјално, како што рекоа црногорските власти. Меѓутоа, иако знаевме дека потребна е дозвола за да се снима на граница, не ни беше целта да влеземе внатре. Туку малку подалеку од границата, меѓутоа да имаме онаа слика каде всушност патувал Груевски, но и во тоа бевме оневозможени, нелегитимираа, иако им објаснивме дека воопшто не сакаме да ги снимаме лицата, официјалните лица, оние полицајци на Црнагора. И со, откако не ни дозволија, нормално се спакувавме, дојдовме во Подгорица. Каква е атмосферата во Подгорица? Сизино? Да, но во текот на утрешниот ден, веќе кога имаше порасположени полицајци со кои што разговаравме, ни рекоа нормално е дека нема да ве пуштат таму. Да. Бидејќи сепак не се работи дека една дипломатска кола на Унгарија влегол човекот и поминал, туку има вмешано повеќе структури натре. Каква е атмосферата во Белград и Подгорица? Кристина вели дека темата во Будимпешта е на првите, на насловните страни. Во Белград и Подгорица имаше ли атмосфера во која се дискутираше целата? Веројатно, веројатно. Затоа и реков, нормално е во Будимпешта да бидат повеќе, да има повеќе активности. Во Белград повеќе имаше во Подгорица, можам да кажам. Во Белград сето тоа беше на ниво на разговор помеѓу колегите новинари кои што беа заинтересирани за случајот. Тие знаат дека Груевски не е човек кој што една година или две години бил во политиката па заминал, туку 10-11 години управувал со оваа држава, бил еден од најмокните, нив сигурно ги интересираше и поготово таа релација помеѓу него и Вучич кој што важат за блиски исто пријатели. Да, опозиционерите велат дека за Орбан велат дека е мало кутрена Владимир Путин, така го нарекуваат. Тие зборуваат исто за таа пријателска релација на Балканот. Меѓутоа, нивните истражувања водат до бизнис релации, до бизнис интереси. Ја морам да признам дека шокот за Македонија е голем од оваа, како да кажем, не само скандалозна, туку и релативно голема вмешаност на Унгарија во целата операција. Мислам, човек може да разбере ако некој се истовери со авион во Будимпешта, па таму нешто да бара. Интересен е моментот што унгарските власти категорично одбиваат вмешаност со излезот на Груевски од земјава, меѓутоа не сообщуваат ништо, ниту демонтираат, ниту потврдуваат кога станува збор за влезот во Унгарија.
Така е, јасно е, тие одат на картата дека кога им се појавил човекот наводно ненајавен во Тирана во амбасадата, што може да го прават, тоа се да го спроведат. И исто така се уверивме во селективноста во однос на процесот на барање азил, тој центар работи само 2,5 часа во денот. Луѓето се крајно нелюбезни, дрски, безобразни и не знаат ниту еден збор англиски. Буквално кога се појавивме ние на шалтер не истретира како да сме дојдени од Сирија да бараме азил, не ни интересира. Нема ни портпарол, нема ни никој за контакт со јавност, ништо. Буквално ништо. Да, тоа е една тетка на шалтер која гледа само што побрзо да излезете од вратата и тоа е тоа и тоа дури не ни сопствува на јазик разбирлив за вас. Колеги, да. Овде беше многу симптоматично што, иако сабота, знаеме по примерот кај нас, дека едно министерство за полиција не останува на еден човек за контакт, око се повеќе. Во текот на денот во сабота, може би упатив десетина повици до портпаролката на Црногорската полиција, меѓутоа не ми враќаше. Дел од колегите велат е нормално. За нас е може би навикнато тоа во еден наш еден период. Но ги замолив колегите кои што беа во Црна Гора, пошто и таму најдов на една затворена врата, што баравме дозвола за граница, што официјално сообштение за тоа дали државата ќе преземе нешто. И морам да кажам дека, ете, дојдовме до еден момент кој што нам не е познат, каде што до официјална информација и не се добива така лесно ако се знае која е темата. Ако не има одговора на власт. Добро, Ватко, што е право, и во Македонија некои служби не работат за викендите, па се случи да не можеме да така, така, и по тезбици. Имаат унгарските колеги исти такви така, критики кон нашите власти. Тоа е сигурно. Да, проблемот почнува од овде пред се. Затоа што исто така, сепак мора да кажам дека ние овде ги добиваме информациите побрзо. Не знам зошто има на некои служби проблем да одговорат на три прашања на англиски јазик. Така е, да. Добро, тоа се околностите во кои што работиме. Јас ви благодарам, ви честитам на вистина вака и колегијално, на една на вистина одлична професионално извршена работа. Иако да кажам дека РНТВ во наредните денови, ја не знам дали некој од вас ќе оди, но веќе се подготвуваат нови патувања, бидејќи има некакви информации за некакви нови дестинации на упатување господинот Груевски, па мислам дека ќе се обидиме и тие да ги покриеме. Ви благодарам и следниот пат се гледаме вклучени на линк. Так. А вие почитувај гледачи, мислам дека колешката Весна Велкова ни е на линк во живо од собранието или режија, ја немаме колешката Велкова. Да. Одлично. Весна, што се случува во собранието и што е она што можеш да ни информираш дека е во тек таму? Вака, Ордановски, овде во собранието е релативно мирно со оглед на тоа што собранискиот спикер Тала Џафери е во Канада на 64-та сесија на седницата на НАТО. Инаку заседаваше комисијата за здравство, но ние новинарите успеавме да прочепкаме што работи она координативно тело за помирување. Успеавме да земеме и две изјави, едната од Мицевски од ВМРО-ДПМН и друга од Александрова од независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Инаку неофицијално координативното тело работи и бара форма за амнестирање на сите они од 27 април од минатогодишните инциденти овде во собранието. Значи, има начин како да се амнестираат оние кои не се директни учесници во инцидентите, но се бара на некој начин и форма како можат да бидат амнестирани и директните учесници. Со оглед на тоа што веќе за нив во теке судска постапка, па најверојатно ќе се бара преформулирање на кривичното дело тероризам. Сепак да слушнеме што овде ќе изјави Александрова од независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Законското решение што треба да произлезе од координативното тело за помирување се уште е во фаза на разгледување и учесниците во ова предлог законско решение, значи се уште изнаоѓаме начини како сето тоа да се регулира формално правно, а сепак да не наштетиме на правниот процес на државата и на владењето на правото. Треба да бидеме внимателни, тоа е еден сензитивен процес. И на крај сепак да посочам дека тоа беше едно од нашите 4 барања, поврзани со
подадената рака од страна на премиерот Заев за помирување, кој што го искажа на пленарната седница. Ќе биде и настаните од 27 април, и како што напоменав, значи тоа треба да биде адресирано во едно пакет решение кое што ќе ги опфаќа и уставните измени, и процесот на помирувањето, и законските реформи. Да, координаторот на ВМРО-ДПМН е Митевски, пак ова тело го нарече тело за порамнување. Тој рече дека ќе ги подржат сите оние закони што ќе бидат донесени од ова тело за амнистија, но доколку бидат содржани нивните одредби. Да го слушнеме овде Митевски. Нашиот закон за амнестија е ставен на наредната седница на 26-ти како точка на дневен ред и на истата ќе биде разгледувана. Она што ние како ВМРО-ДПМН го кажавме околу телото за помирување, дека не учествуваме во тело во кое што се планира да има селективна правда. Она што можеме да го видиме и од изјавите кои што беа дадени, исто така и од председателот на владата на Република Македонија на гостување на една телевизија Викендов, видовме дека тоа тело за помирување може повеќе да заличи на тело за порамнување. Од таа причина, ние нема да учествуваме во истото, будно ќе следиме што ќе се донесе и доколку навистина имаат за цел да направат или да донесат одредени заклучоци кои што се слични или исти со законот за амнестија кој што го поднесува пратениците на ВМРО-ДПМН, се однесува за целосно ослободување на сите затворени, од прекинувањето на затворските казни и ослободување на сите вклучени во активностите од 27 април, можеме да разговараме и да поддржиме одредени активности. Премиерот Зоран Заев веќе најави дека е можно да има закон за амнистија во кој ќе бидат опфатени сите оние кои директно не учествувале во инцидентите. Инаку денеска ВМРО-ДПМН овде до собранието поднесе и информација за енормното загадување на воздухот. За сега толку, Ордановски. Знам, како што гледам, како што тргнал ВМРО-ДПМН, на крај ќе треба да им се извиниме за тоа што го искршија собранието и што навнесува тешки телесни повреди. А може би на крајот ќе побараат и некаква финансиска одштета за овие кои што тепаа, бидејќи гледам дека малте не оценуваат дали воопшто сакаат да разговараат за нешто што е понуда за помирување, па изгледа дека нивните услови се такви да на крај ќе мора сите ние да подпишеме како граѓани на Македонија некакво извинување до ВМРО-ДПМН што им се случи да упаднат во парламентот и за малку да направат државен и воен удар. А добро, јас ти благодарам, Весна, не можев да се воздржам да него искоментирам ова, бидејќи ја гледам ароганцијата со која што настапуваат малтене, веројатно ќе треба да видиме некаква комисија за добро воспитување може да се постави таму да се основа во собранието. Да, они да не сакаат компромис, се остануваат исклучиво на своите барања, амнистија за сите учесници. Да, велат селективна правда, а ќе биде најселективна правдата ако навистина и добијат амнестија. Тоа е мој личен коментар. Благодарам, Весна. Се вклучуваме во текот на денот, сигурен сум дека ќе има и други настани таму. А со мене е Славчо Поповски, со кој што секој ден во понеделник го започнуваме со временска прогноза. Еве, Славчо, конечно и снег пада. Долго очекуваниот снег. Долго очекуваниот, после долга пролетно-летна една атмосфера. И сушна есен, така е. Како ќе се одржи оваа сушава? Сега се најавуваат ли поголеми паѓање на некак на дожд, на снег? Така се, значи конечно доаѓа крај на сушата, што значи во текот на следниот период ќе бидеме под влијание на влажни воздушни бранови кои ќе услуваат повремени врнежи од дожд, локално и со поинтензивен карактер, па така најинтензивни ќе бидат во западните предели, каде локално ќе наварнат над 40 литри на метар квадратен. Гледам дека веќе и снег се забелеа планиниве, па и да, околу Скопје се забелеа. Имаше се забележа снег во некои од градовите, значи во западна и југозападна Македонија, веќе на планините се бележи значителна снежна покривка до околу 30 до 40 сантиметри. Температурите ќе паѓаат многу ниско или ќе се одржат денеска, на нормална? Денеска па натаму, под влијание на јужно воздушно струјење, повторно ќе имаме нешто надпросечно високи температури, со што ќе бидат врнежите, како што кажавме, претежно дожд, а снег очекуваме само на највисоките плани. Ќе се задржи ова во неделава пред нас за снежување, или пак ќе дојде до некој затоплување?
пред нас, значи, на променлива недела со малку надпросечни температури, можеме да кажеме, кои ке се искачуваат од 10 до 17 степени таму. Но секако препораката е да се носат чадори за дожд, бидејќи се спремаат врнежи. Точно некакво изненадување од големи врнежи нема да не, да ни се случи, бидејќи ние знаеме да не ги исчистиме каналите, па потоа да се бориме со поплави. Па сега добро е да се каже дека поради поинтензивните врнежи можно е зголемување на нивоата на реките и на езерата. И поради топењето на снегот. Па добро, прилично време не беше капнато капка дожд од небо. Па се така ова што... е добре дојдено. И добре дојдено, да. А може да и сосема нормално на 19 ноември. Почитувани гледачи, вие сте со РНТВ Отворено студио. Јас сум Сашо Ордановски, вашиот понеделнички водител. Му се заблагодарувам на Славчо, на нашиот временски прогнозер. И ве препуштам на нормалното одвивање на тамошно на програмата РНТВ. Останете со нас и се дружиме цел ден. Помеѓу својата борба за правда и борбата за политички дијалог, човекот кој зад сцената се